Осум награди од кои 2 гран при освои тимот ученици од основното училиште Никола Карев на деветите поред Марковденски средби за деца и поети, што се одржа во Бачка Топола во местоста Панонија, Република Србија. Задоволни од престојот во Србија ги сумираа впечатоците од постигнатите резултати. Во пеење учествува Ана Георгиевска и Јована Благонова, кои го освоија првото место во придружба на гитара од страна на Ана Јорданова. Исто така по фанца добија и Михаела Манева и Тамара Охумаш, исто така во придружба на гитара од страна на Ана Јорданова. Во пишување песни и творби, Сандра Наумова го освои третото место, поезија, Јована Благонова го освои второто место, проза, и Ана Апостолова исто така второ место, проза. Учениците се представија и со драма, за која што ученичката Сандра Наумова освои гран при награда за најдобра женска улога, а истата ученичка доби уште една гран при за подготвената презентација за Тијана Јурик. Ја освоив гран при наградата или специјалната награда за конкурсот кој беше распишан од страна на фондацијата Тијана Јурич. Имавме задача да направиме презентација или да напишеме порака со која ние ќе се обратиме на починатото девојче. И имавме за цел да го воодушевиме таткото, кој беше и самиот организатор на таа категорија. Јас направив презентација и мислам дека таткото беше воодушевен, јас бев воодушевена од неговите зборови, затоа што едноставно беше преубаво искуство и бев пресрекна што едноставно добив таа награда. Во категоријата танци учениците се представија со Орото Пајдушко и го освоија третото место. Учениците цело време работеа под менторство на наставничката по македонски јазик и литература Гордана Јефтимова. Овие успеси за нив представуваат поттик за уште поголем труд во иднина и освојување награди и признанија на државни и меѓународни натпревари и средби.